Ама и духој имаме дома та фрижидер. Како бе, чиче, духој, не постојат такви работи. Ама и духој, ти, младо, не веруваш, духој имаме, човече, страшна работа, е. Ти, младо, си гледај таму на интернет. Слушај, мори, нешто се дешава ноќе. Кој ќе ми текна цел, дрхтам целиот. Одам, одим мака со простатата. А молчам, не држи бабулето. И кој ќе одам во вецето, ја отворам вратата од вецето, мори, пиле, сијалицата сама се пали. Да. Ќе се доиспомолчам, ја затворам вратата од вецето, сијалицата сама се гаси. И не се то духој според тебе, а? Ти, младо, интернет гледаш, а? Доста, бре, не се затна. Застани! Абе, не го слушај, мори пиле, не го слушај, ова скроз му е однесена чавката. Абе, не, знаеш шо прај? Шо прај? Станва ноќе. Арно, вели, има проблем со простатата, ама и со мозокот има проблем. Станва ноќе и место во нужникот во вецето, го отвора фрижидерот и таму се моча, со извинение.